Време е за бушавата азбука. Татко ми, секој е утло оди на лавота. Многу сакам да јадам лива без коски. Еден, два, три, четири, пет. Не постои утло туку? Утро. И не се оди на лабота туку? На работа. Она либа без коски е, погодивте. Риба без коски. И нема бројка тли туку? Три. И нема четири, туку? Четири. Р. Рентген. Буквата В без долниот дел. Пумпа за бензин. Како пълатиница. Жена со бушева кос. Р. Човек што сака да пука во себе, ама се предомислува. Затоа што сваќа дека животот е убав. Жена со големи гради. Војник кој поздравува. Расположението ми е нула. Ржен лебез да јадам, ама на тугина да не одам.
режисер. Рибар. Рудар. Родител. Работник. Радарист. Радиолог. Разбойник. Со врвот од јазикот удрате неколку пати погребенот од горното непце. Р. Р. Расолница. Репка. Ребра. Рафанија. Р. Рентген. Л. Левучар. В. Вода. К. Кавга. П. Поклопец. Р. Рентген. Р.
Почнам со розата, цветот на љубовта. Зошто токму со него мислам дека е јасно, а кому не му е јасно, не му не треба да му се објаснува, затоа што тој и онака ништо не може да разбере. Ке продолжам со родоква, рен, рибизла, рж и репка. Не рж, рж, рж. Каде застанав? Да, и рицинус. Ова е рицинус. Од плодот, од кожурката се вадат три семки, а од нив се прави едно масло, рицинусово масло. Од тоа масло се прават едни сапуни, оние прозирни, ако сте ги виделе. И она е моја. Ми рече дека мирисам на мајчина душичка, на мајска роса, на косено сена, а не знае за сапунот. Каде застанав? Да. Со рицинусово масло се подмачкуваат авионски мотори, само не знам зошто тоа би било важно овде и сега. Ке завршам со рогач, росопас и разгон, што уште се вика модричица. Р. Р. Работата го краси човека, а мрзата го гнаси. N2. Се прашувам од каде ли ми е вака радиофоничен гласов. Предпоставувам дека тоа го регистрирате и вие. Забележуваме, забележуваме. Престанете да ми се мешате. Сакам самиот да се репрезентирам себе си. Сакам самиот да се реставрирам со својата реверзибилна рационалност. Кажа чиста глупост. Не вреди да се преведува. На што ме редуцирате вие мене? Јас не ве сведувам на ништо. Се што правиш, сам си правиш. Ама зошто истото ми го правиш и мене? Јас радикално ќе се пресметам. Со себе самиот. Ти си како ној што ќе пикне главата во странски зборови и мисли дека се скрил, дека не му се гледа задникот. Р. Рентген. Група Р. Санок седам трено. Санок седам трено. Ra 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 ra.
Река. Река. Рамка. Рамка. Рака. Рака. Търн. Търн. Сърна. Сърна. Пионер. Пионер. Приятел. Приятел. Майстор. Майстор. Петър и Рада са пионери. Петър и Рада са пионери. Сърни шетат край реката. Сърни шетат край реката. Приятелите се ракуват. Приятелите се ракуват. Майсторът вредно работи. Майсторът вредно работи. Денес ќе ви зборувам за овој крволочен звер со жолто-црвеникаво крзно нашарено со црни дамки. Има исправени уши со влакнести перчиња на врвот. Порано бил многу распространет кај нас. Е, ама сега се разредчува. Живее на повисоко пошумените планини во Западна Македонија. Лови притаено. Од заседа. Само живее осамено. Активен е само ноќе. Мажјакот може да држи територија од 300 км квадратни. И се што ќе влезе во неговата територија да било негово. Ете, тој звер се вика рис. Се изнамачив со еден нашара. Го бркав 3 дена и 3 ноќи, око на око не склопив. Ниту спиев, ниту јадев. И четвртата ноќ, чи нам полноќ беше, го гледам на дрво. Ме гледа тој мене. Го гледам јас него и знам сега кој клепна му отиде главата. Се гледаме, се гледаме, се гледаме, се гледаме и тој клепна. Тој клепна, јас чифтето. Так, так, готово, свршена работа. А после, после, пак. Не, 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 после со пушката. Так, так. Па после ножот. Па сец, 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 сец. Рисче едно. Су му доаѓал доак на берсни арслани, едно рисче ќе си играло со мене. Рибата в море,
Рибата в море, клалтавата на огнат. Р. Рентген. Р е за Коста Рацин. Може би најважниот човек во македонската литература меѓу двете војни. Напишал две важни студии. Богомилите, кратка расправија за историјата македонска и развојот на една нова книжевност. Неговата единствена збирка песни, Бели мугри, напишана е на македонски јазик и објавена во Загреб во 1939 година. Тој е изразито пролетерски и социјален поет. Денес не може да се замисли ниту една антологија на македонската поезија без неговите тутуноберачи, копачи, денови или ленка. Откако Ленка остави кошула тенка ленена, недовезена на разбој, и на наломи отиде тутун да реди в монопол. Лицето ѝ се измени, веѓи падна ја надолу и усти свија кораво. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни, тутуни жолти отрови за гради китки розови. Прва година помина, грутка в срцето ѝ легна. Втора година намина, болест ја вгради искина. Трета година земјата на Ленка покри снагата. И ноќе, кога месечко гроби со свила виеше, ветерчок тихо наднеа, жална и тага рееше. Зошто ми, зошто остана кошула недоткаена, кошула беше даровна. Толку. Овој пат нема ниту нешто да одземеме, ниту нешто да додадеме. Рака, Охридско. Река. Вевчани, Радожда. Рака. Галичник. Рока. Дебарски и Дримкол. Роака. Северни говори. Рука. Рикна вол во темен дол. Чуја лисиците на прчи опашките. Што е тоа? Што е тоа? Што е тоа? Што е тоа? Тапан! Thank you.
levučar. V. Voda. K. Kavga. P. Poklopec. R. Rentgen. Разработано, разбранувано, разиграно, работа и разонода. Хе-хе-хе.